Добро вечер и добре дојдовте во 462-то издание на филмскиот магазин на ТВ Телма Филмополис, кој вечерва комплетно ќе го посветиме на актуелното 12-то издание на Cine Days, деновите на европски филм, кој стартува во четвртокот токму во кино Милениум, а се до 23 овој месец, исто така и во киното Фросина, но и во кинотеката на Македонија, Джепното кино во МКЦ и автокиното во паркот ќе може да се проследат многу филмови кои претежно доаѓаат од европската кинематографија, но меѓу нив ќе се провлечат и неколку филмови од американска провиниенција. 12-ти пат Cine Days во Скопје, кој нуди многу интересна програма, претежно посветен на европскиот авторски филм. Кинотеката на Македонија ќе биде домаќин на прегледот на новите еквадорски филмови, но и на новите африкански филмови. Но за најс она што е најинтересно е тоа што сето она што во текот на годината токму во Филмополис го представуваме и за кое зборуваме, ќе може да се види токму овие 10 фестивалски дена во рамките на Cine Days. Во првиот вечерашен блок ги гледаме наградените филмови на големите европски фестивали во Кан, во Венеција и во Берлин. Стартуваме со Светиот круг, филмот кој победи пред месеци и половина на последната венецијска мостра. Потоа ќе го видиме и филмот Сината е најтопла боја, годинашниот кански лауреат, и нормално во следниот блок простори за берлинскиот победник се работи за филмот Детска поза. Уште еднаш добре дојдовте во Филмополис 462, посветен на 12-тиот Cine Days. È stato veramente un atto di coraggio e si è come rotta una breccia dove finalmente il documentario trova a confrontarsi con la finzione, quindi il documentario è cinema, non dobbiamo avere paura di questa parola, documentario. Posso lavorare domani, sì. Domani penso che no, magari un po' di riposo, mica ti fa male. Годинава околу главната награда се поврзани два куриозитета. Откако за прв пат во официјалната селекција беа вклучени два документарни филма, едниот од нив веднаш го доби Златниот лав, додека второто и не помалку важно значење е тоа што лавот по пауза од деценија и пол го добива домашен италијански филмачи. Збор 2 за лауреатот Сакре Гра, наслов алузија на Светиот Грал. Се работи за документарец кој раскажува за животот на луѓето покрај големата римска патна обиколница. Приказната е составена од ликови од различна провиниенција и социјален статус, чие животно обкружување е токму фреквентниот пат околу Рим кој го одредува нивниот ритам на живот. За потребите на филмот, режисерот Роси 2 години патувал со комби и живеел во него крај ликовите кои ги снимал, за да ја стекне нивната целосна доверба и за сликите да изгледаат животно и уверливо. Очигледно, ваквите напори на крајот вродија со плод преточен во златен лав. Presenza di rumori, squittì di larve e rumori di adulti. Intervenire immediatamente. Победникот на 66-тото издание на филмскиот фестивал во Кан 2013. Стивен Спилберг и колегите Златната палма му ја доделија на филмот Сината е најтопла боја на тунискиот режисер Абделатиф Кешиш, кој цело време високо котираше и меѓу публиката, од која доби стоечки овации по кинопремиерата на филмот. Vas-y, viens là. Va lécher des chats. T'es sérieuse? Tu fais quoi? Mais c'est toi, t'es sérieux? Pourquoi t'allais dire à tout le monde qu'on était dans des barguets, bordel? En plus, tu l'assumes, tu dis bah ouais, on allait dans des barguets, pourquoi tu fais ça? Qu'est-ce que tu veux que je te dise? On allait dans des barguets, on dirait c'est la fin de. Bah ouais, c'est la fin du monde, putain. Tout le monde croit que je suis lesbienne et que je broute des chattes et qu'elle croit que j'ai maté son cul. En plus, t'avais pas dit, je vais lui demander calmement. Во центарот на приказната, во третиот филм на Абдулатиф Кешиш, Сината е најтопла боја, е лесбијската романса меѓу две девојки на различна возраст. Кешиш досега 2 пати ја освои венециската мечка, а на своето прво учество во Кан се закити и со Златната палма. Un sentiment très étrange, hein. C'était la première projection publique pour moi. Donc je découvrais le film pour la première fois en public. Et
on ne se sent pas vraiment détendu et on essaye de percevoir un petit peu comment la salle réagit, mais en même temps c'est une salle tellement grande que c'est difficile de voir juste. Интересно, филмот на Акешиш е 3-часовна драма поделена во два дела. Поетичниот филм, според жирито, прекрасно портретира две девојки кои ќе се влюбат една во друга и низ своите чувства, збунетост и понирање во себе си, ќе се пронедат, но и загубат како личности. За успехот на филмот секако најзаслужни се прилично уверливите актерки Леа Сейду и Адел Езаркопулос. De ma liberté et de mes propres valeurs. Tu vois. Et puis aussi son exigence dans l'engagement. J'adhère complètement. Ouais, c'est un peu comme Bob Marley, quoi. Your parents seen it? Yeah. And what did they My father. During the sex scene, I was like looking at him and like, oh my god, how does he feel? Because I really doesn't want to make him like uncomfortable, you know. Mais je pense qu'il arrive à prendre suffisamment de la distance et à voir que c'est pas ça qui compte. Après, je me sentais mal à l'aise pendant les scènes parce que j'ai vraiment pas envie de le mettre mal à l'aise et je l'ai amené ici parce que je pense que ça se vit qu'une fois. En tout cas, vaut mieux le prendre comme ça. Mais je pense qu'il a très très bien réagi et qu'il a suffisamment une intelligence pour comprendre que c'est pas ça qui compte. Сината е најтопла боја е базиран врз книгата на Жули Маро и содржи експлицитни сексуални сцени кои никого не оставија равнодушен. Non, c'est vrai. Non, parce que non, c'est vrai, c'est une histoire d'amour universelle. Ouais. Et je pense qu'on a besoin d'amour aujourd'hui. За годинашниот добитник на Златната палма уште долго ќе се зборува, бидејќи се јавува во момент кога во Франција наголемо се зборува за темата истополни сексуални бракови. Presque. Je suis pas sûre. Moi, je suis presque sûre. Bah, les idées, elles se rejoignent un peu. Tu vois, elles sont get up, stand up. Bah ouais, je vois. Bah, je trouve qu'il est engagé. Ouais, c'est vrai. C'est pareil que Sartre. C'est un peu un philosophe, c'est un prophète, c'est la même chose. En tout cas, j'espère que tu voudras bien m'aider pour mes dissertes de philo, parce que t'as l'air... Bah écoute, quand tu veux. Sau mă lași pe mine să te caut când simt eu nevoia, sau deloc? Părinții se realizează prin copii, ca să știi și tu. Ție ți se pare normal să n-am acces în casa copilului meu? Eu când ți-am zis să faci doi că unul n-ajunge. Acum aveți și tu de unde alege. Cheile de la casa mea. Романската кинематографија како една од најдобрите и најнаградуваните во последнава декада, во Берлинале имаше свој представник во името на режисерот Калин Петер Нецер, кој во трката за мечката го промовираше своето ново остварување насловено Детска поза. Филмот е приказна за мајката која по секоја цена ќе се обиде да го извлече од затвор својот син единец, откако овој ќе направи сообраќајка во која ќе усмрти едно дете. Сценариото е на Разван Радулеску, еден од творците на новиот романски Бран. Dacă vă ocupați-vă voi până la capăt, nu mă luați cu mână ce-mi dați cu cealaltă. Faceți voi. Uneori trebuie să mai faci și tu. La noi eu să știți că vreau să facă dreptate și mă duc până la Dumnezeu. Să-mi spuneți cât. Sper că realizați că sună foarte brutal. Ce vreau eu să mă lăsați în pace. Să nu vă mai băgați. Gata. Asta îmi pută pușcăria, uite de la... Dumneavoastră ori îmi dați 80.000 de euro peste 2 săptămâni sau, dacă nu... Vreau cât mai trăiesc să mă bucur cât mai mult de tine. Dă-te jos din mașină! Mă lași în Dă-te jos din mașină! Eu îți jur, mi-am luat mâna de pe tine. Годинашниот лауреат, добитникот на Златната берлинска мечка, според сите присутни сосема заслужено, романскиот филм Детска поза на режисерот Калин Петер Нецер, со што уште еднаш се покаже и докажа дека романската кинематографија во последнава декада е една од најсилните не само на Балканот, туку и во европски и светски рамки. This is a confirmation for quality and good Romanian cinema, of course, and we hope that people are coming to cinemas and to see Romanian film again. That's very important. Încărcător la tine. Vezi că m-a contactat celălalt șofer. Care șofer? Ăla pe care l-ai depășit cu care. Martor. Ca să ne întâlnim mâine. Păi de ce să ne întâlnim? Ca să-și schimbe declarații.
Asta e bine dacă ați luat legătura cu martorii foarte bine. Nu mă văd, domnule, cu nimeni, nu am nicio treabă cu ăla. Barbu, vezi că nu-i de joc. Dar vă pricepeți mai bine la aranjamente, de ce e nevoie de mine? Please welcome on stage the producer and director Karlin Peter Netzer and the producer Ada Solomon. Годинава 10 музички документарци на Синедејс во соработка со фестивалот Дорф од Винковци, впрочем и еден од нив меѓу два огна и го отвори годинашниот фестивал. Се работи за уште една приказна за легендарните Rolling Stones, меѓутоа за музичките документарци многу повеќе во следниот Филмополис. Ќе го видиме трейлерот од овој филм како прв во следниот блок, меѓутоа во следниот блок и уште три филма кои годинава својата светска премиера ја доживеа на Канскиот филмски фестивал. Джим Джармуш со својот нов филм, кој неодамна беше прикажан и на Солунскиот филмски фестивал. Ќе го видиме и филмот Минатото на фантастичниот ирански режисер Асгар Фаради, а во следниот блок простор и за новиот филм на возбудливиот режисер Николас Виндинг Рефан. Одиме со уште еден преглед на годинашните филмови на Синедејс. Well, you've now been on your second tour of the United States for 2 weeks. How was it? Things started happening for us. Well, why did they start happening? Something sort of chemicals reaction seemed to have happened somewhere. What would you say happened? Really don't know. The Rolling Stones aren't everyone's cup of tea. Almost as many enemies as fans. And the Beatles got the white hat. What's left? The black hat. So if you've got heroes, you've got an anti-hero. It's good to have an actor who can play the part. Adam, you think we could hear some of your new stuff? Now's not a good time. Seems like a great time. We're all here, you know? Yeah, I got you. I'm sorry. I'm just getting excited. Me too. Adam. Adam. Could I have that flask back, please? No, Ava. No more tonight. По неколку годишна пауза, фановите на култниот Джим Джармуш конечно го дочекаа неговото ново чедо насловено Единствените живи љубовници. Филмот беше во компетиција за наградите и иако не доби ниту една од 8 можни, сепак самото присуство на Джармуш и екипата на Канската круазета беше вистински празник за филмофилите. Интересно, новиот филм на Джармуш е необична комедија која си поигрува со модерниот вампирски жанр. Запрашан на конференцијата за новинари зошто се одлучил за ваков филмски изглед, њујоршкиот режисер во негов стил одговара. Well, we heard you could make a lot of money with these kind of films. I don't know, it's a project, it's a thing I wanted to make a love story with vampires, and it's something that took maybe 7 years to actually make this film. And so it was kind of a long process. I haven't really seen any of these current sort of commercial vampire films, but I have a love for the whole history of vampire films. Единствените живи љубовници е приказна за една вампирка, играна од андрогината Тилда Свинтон, која е во брак со вампирот музичар Адам, игран од Том Хадлстоун. Неколку вековниот Адам среќно живеел откако бил исфрлен од рајот, се до 21 век, во кој владее алчноста, пошто тој запаѓа во екзистенцијална криза. Тоа го тера да го врати дрвениот куршум од пензија со намера да го употреби и да се убие. Vampires, why are we so fascinated by them? I suppose because they live these long, potentially never-ending lives.
And we're all so terrified of thinking about mortality that we'd rather think about being immortal. It was a very beautiful story between two people who loved each other and accepted each other, and they happened to be vampires. And the idea of exploring love in a context of immortality. If you are challenged with immortality, is that a blessing? Is it a curse? And what does that do to your commitment? Джим Джармуш е како виното, како старее станува се подобар и поубав, би рекле представничките на понежниот пол. Но и покрај несомнената шармантност, сепак некои стари болки и понатаму остануваат, особено барањето на пари за собствените филмови. That's really a producer's question. The reason it took so long was because no one wanted to give us the money. So it was very difficult. It took a very long time to put it together. It's getting more and more and more difficult now for films that are maybe a little unusual or not predictable or, I don't know, not satisfying people's expectations of something, which is the beauty of cinema, is discovering new things of all forms. Adam, you think we could hear some of your new stuff? Now's not a good time. Seems like a great time. We're all here, you know? Votre décision de divorce est-elle irrévocable, madame? Et vous, monsieur, est-ce que votre décision est également irrévocable? Oui. Tu vis avec quelqu'un? Tu t'es pas demandé pourquoi je te fais venir officialiser le divorce? On est arrivé? Ouais. А Канскиот фестивал не би бил тоа што е, доколку во компетиција нема барем еден ирански филм. Годинава честа да ја брани сопствената ценета кинематографија ја имаше режисерот Асгар Фаради, кој по фантастичниот и наградуваниот Separation или Раздвојување, овој пат ни го подарува филмот Минато на француски говорен јазик со Берениce Бежо и Рахим во главните роли. Je laisserai pas cette petite détruire sa mère. C'est un malentendu. Bah, c'est quoi ce malentendu de merde qui pourrit nos vies depuis des mois? Faut qu'elle rentre, qu'elle vienne poser ses fesses là et qu'elle voit la merde qu'elle a foutue dans ma vie. Soit tu gardes ça pour toi et tu viens de calvaire jusqu'à la fin de ta vie. Soit tu dis tout à ta mère. Elle a le droit de savoir. Слично како и Раздвојување, и Минато е семејна приказна во која централна фигура е еден маж кој од Иран се враќа во Париз со цел да се смири со својата сопруга. Меѓутоа 4 години отсуство си го прават своето, а најголемите жртви нормално се недолжните деца. Oui. Tu vis avec quelqu'un? Tu t'es pas demandé pourquoi je te fais venir officialiser le divorce? On est arrivé? Ouais. Depuis que je suis née, ça fait 3 fois que ma mère change de mec. J'ai pas envie de voir ce con à chaque fois que je rentre chez moi. Ta mère a le droit de vivre avec qui elle veut. Ça fait 2 mois qu'elle m'emmerde pour des conneries. Peut-être que tu peux lui parler? Ma mère t'a rien dit? Attends! Qu'est-ce qu'il y a, Ahmad? Elle a l'air d'être au courant de tout. Je veux pas qu'ils soient ensemble. Je pense que ça dépend de toi et moi. On doit rentrer à la maison pour l'instant. Tu m'as dit que notre maison c'était là-bas. Pour toujours. Toi, tu dois rester ici avec maman. Pourquoi tu me fais ça? Qu'est-ce que je te fais? Mais qu'est-ce que je fais? Je laisserai pas cette petite détruire sa mère. C'est un malentendu. Bah, c'est quoi ce malentendu de merde qui pourrit nos vies depuis des mois? Faut qu'elle rentre, qu'elle vienne poser ses fesses là et qu'elle voit la merde qu'elle a foutue dans ma vie. Soit tu gardes ça pour toi et tu viens de calvaire jusqu'à la fin de ta vie. Soit tu dis tout à ta mère. Elle a le droit de savoir. I know it's hard for you. You've lost your brother. Did you get the guy that did it? It's a little more complicated than that, Mother. There was someone else involved, and Billy was killed. Oh, some cop. If the tables were turned, your brother would have found your killer, brought me his head on a fucking platter. Почитуваниот дански режисер Николас Виндинг Рейфен во Кан го промовираше своето ново остварување насловено Само Бог простува,
По успехот со филмот Возење, ова е втора соработка на Рефн со актерот Рајан Гослинг, а во главните роли во филмот уште играат и фантастичната Кристин Скот Томас, како и Том Бург. Само Бог простува е приказна сместена во Банкок, каде Кристин Скот Томас ја игра мајката која демантира дека незиниот преживеан син, улога на Гослинг, губил незиниот друг син, игран од Том Бург. Commercial, not commercial, it's hard. Those definitions nowadays don't even apply because, you know, the previous film I did, Drive, I was labeled as a disaster before it came out, you know, so it's hard to predict the futures of cinema because of the revolution of distribution. But that aside, I guess I wanted to do a film about a man who believes he's God versus a man who is searching for religion to believe in, and to spice it up, I put in a mother character. So then it became a mother and son story, and then it kind of just went on from there. По канската премиера, филмот на Рефн доби поделени критики, но сите се едногласни дека, иако ова не е романтична драма како англискиот пациент, бидејќи само Бог простува содржи многу сцени со насилство, сепак Кристин Скот Томас одлично се снаоѓа и остварува улогата на животот, можеби вредна и за Оскар. Годинава македонските бои на 12-тиот Синедес ќе ги бранат новите документарни филмови на Марија Джиджева и Билјана Гаранвалиева, како и новите кратки филмови на Иво Трајков и на Елеонора Венинова. Освен македонските, годинава во селекцијата Сине Балкан дури 6 нови балкански остварувања, за кои ќе одлучуваат 3-члено жери. Впрочем, балканските филмови од секогаш имале интересни приказни, од секогаш имале што да ја покажат не само на балканската, туку и на европската и на светската публика. Во последниот блок од вечерашниот Филмополис 462 ги гледаме трейлерите од овие 6 балкански остварувања како мала провокација за она што можете деновиве да го гледате на платното во киното Фросина. Ви посакувам пријатна вечер, се гледаме следниот понеделник во истиот термин. Šta god da ti treba, ja sam tu. Ne treba da razumem, bit ću tu, ej. Bit ću tu. I ti meni. Koliko te godina vuče za nos? Ali nije na tebi da deliš pravdu. Treba se skloniš i to pod hitno. Dobre! Dobre! Ne mogu više da izdržim ovako. Ti nisi čovjek. Sine, 2 godine te nisam videla. Ne pamtim baknu sušu. Gde nam živo pogore? Šta pogore, majka, ništa i nema. Imamo, sin. Imamo nas dvoje dovoljno. Dobar dan, Strajo! U Bogdanovićima ugasi se ognjište. Ostadoše samo starci, moj Janko. Cvila ti majka gnezdom, cvila bolje nego lastavica. Nisam došao da ostanem. Došao sam te vidim, si pozdravim. A zemlja pusta, kome je ovolika? Jalova je! Jel te to ona nagovorila? Ja hoću da odem, ja! Gde gori, brat? Hoću prodam zemlju.
Pa očev grob prodaješ. Dobro imaš ti obraz. Nisi došao tu sveću da upališ. Ni na sahranu mu nisi došao. Služio i gore. Namerno si tamo se ranio. Namerno! Samo da je ne bi prodao! Znaš da je se Janko vratio. Ne mogu ja više, znaš. Tamo si ti, gde sunce umorno spava, tamo gde zora svanjava plava, tamo si ti, gde sve je tako visoko. Ovdje za tebe sreće nema. Neću da mi parče zemlje bude preče od života. Onda uzmi pare i tutaj. Levo. Tvoje oko. Situaciji u kojoj sam ja sad, ne znam je li pametno da idem na dženazu. Oni su meni ko familija. Ti si, kaže, Slavko, više na njihovoj nego na našoj strani. Eto, to mi je rekao. Ti znaš da ja preko svega mogu preći. I da puno mogu podnijeti. Ali sad mi je stvarno pun kurac. Sve se nekako promijenilo. Ko može, nek bježi. Ne znam više ni ko sam, ni gdje sam. Ti se prepo. Znaš ti šta mene najviše muči? Ne znam. Nema više ljudi. Nema ti ovdje više života. Ti si došla iz vode da se pružiš kraj mene. Konuştuk hani. Falan. Mirtodre, Lafjes! Δεν ξέρω τίποτα. Είναι τυχαία, λοιπόν. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Εσύ που... Εγώ φταίω, ρε! Πάλι εγώ φταίω! That all the world passed me by, no one waved or even and You missed your flight. I know. Standing last in the line. First train, we go away. How do you say
Tina will be gone one day. Tine enkrat več ne bo? My secret. Enkrat jo bom imela. Enkrat. Šlo mi bo. Pustite, ampak mi dajmo informacijo o naših gostih. Gospa, napačni sobi ste. Mislim, da nisem. Ste za karate? Ja. A je tebi okej, če dober človek ne more speti? Pod to, kar si. Kaj pa sem? Vsak hotel mora imeti masažni stol. Na pomoč! Bomo tudi videla koncerta, to hočeš? Kaj, Max, kaj dogaja? Kdaj se začne koncert? Ne vem. Je obljubil, da bo pel? Je. A boš pel? Kaj pa, če bi šel svojem dol, pa zaigral par komadov? Ne bom. Ajde, marš iz moje sobe. Golo, ruke sto teležano, ja? Ako odem dole i zapjevam par komada, mogu ići s tobom kući. Mogoče. Peljte mu v svojo sobo. Nimam sobe. Eto, strah me. Kdaj si ga pa nazadnje prevarala? Kaj pa zdaj?